Дали се прашуваш кога го фрлаш ѓубрето? Каде оди тоа? Што се случува со него? Како тоа влијае на животната средина? Се што не е рециклирано или повторно употребено, завршува во депонија. Што мислиш? Што значи тоа? Ако мислиш дека депонија е отворена дупка во земјата, во која се закопува ѓубрето, тогаш грешиш. Всушност, депонија е внимателно дизајнирана структура, изградена во земјата или над неа. Изградена е така што го одделува ѓубрето од подземните води или од системите за водоснабдување, не дозволува ѓубрето да се наводени или да протече во подземните води, ниту да дојде во контакт со воздухот, за да не предизвика ширење на непријатна миризба. Оваа изолација се постигнува со поставување тенок граничник на дното, вообичаено направен од многу тенок слој од ПВЦ и со секојдневно прикривање со земја. Сепак, во многу земји се уште постојат депонии од отворен тип, кои предизвикуваат здравствени проблеми и проблеми со животната средина. Ако ѓубрето е изолирано од околната животна средина, тоа не се разградува. Депониите не се направени како компост, во кој што ѓубрето е закопано за брзо да се распадне. Депониите се брз начин на справување со огромно количество ѓубре кое го создаваме. Да видиме од кои делови се состои една депонија и како тие делови се меѓусебно организирани во депониите. Подземните води треба да бидат заштитени од хемикалиите кои се наоѓаат во нашето ѓубре. Затоа, прво се поставува компактен слој од глина, што представува физичка бариера. Над овој слој се поставува многу дебел водоотпорен пластичен слој – граничник. Ова ја спречува водата која содржи отпадни хемикалии, наречени исцедок, да ги загади подземните води. Геотекстилна подлога, вообичаено направена од полипропилени или полиестири во вид на ткаено платно, додатно го заштитува пластичниот граничник од острите делови на отпадот, кои може да го оштетат пластичниот слој кога отпадот се компактира. Слојот чакал над геотекстилната подлога ги филтрира крупните делови од ѓубрето и ја пропушта само водата. Ова ја подобрува дренажата во различните делови од депонијата. Слојот од чакал е поврзан со пумпа за исцедокот. Исцедокот се собира во цевка, од каде се пренесува до резервоар. Овој исцедок не може да се користи за вода за пиење, туку треба да биде третиран како отпадна вода, пред да може да биде отстранет. Третманот на исцедокот продолжува дури и откако ќе се наполни депонијата. Погоре, дренажен и земјен слој ја штитат депонијата од наслаги, кои што може да ја зацементираат. Најгорниот слој го содржи старо-новиот отпад кој се закопува со помош на багери. Бактериите во депонијата го разградуваат отпадот во анаеробни услови, односно без присуство на кислород. Секундарни производи од ова разградување во депонијата се опасни гасови што содржат метан, што може да експлодира и затоа мора да биде отстранет. За да се направи ова, се поставуваат серија од цевки вградени во депонијата, што ќе ги собираат отпадните гасови. Во некои депонији гасот се испушта или се согорува. Што мислиш? Може ли подобро да се искористи овој отпаден газ? Паузирај го видеото и продолжи кога си подготвен. Ако мислиш дека метанот од депониите може да се искористи како извор на енергија, во право си, гасот може да се собере и да се согори за да се создаде електрична енергија. Заклучок, депониите се внимателно изградени и овозможуваат отпадот само да биде складиран. Отпадот не може да биде разложен. Ова не е најдоброто решение за справување со отпадот. Згора на тоа, депониите треба постојано да се наблюдуваат, за да се осигураме дека исцедокот нема да влезе во подземните води. Наблюдувањето мора да продолжи дури и кога депонијата не е веќе во употреба. Депониите немаат скоро никакви предности. Отпадниот газ може да се собере и да се искористи како гориво, но може и да предизвика експлозија, ако не е спроведен правилно. Затоа треба што е можно повеќе да рециклираме и да се залагаме за повеќекратна употреба на предметите и суровините.